И јас имам што да понудам и ние како социјалдемократи и како Социјалдемократски сојуз на Македонија имаме што да понудиме за градот Скопје. Нас ни е битна поддршката од секој граѓанин. Јас се надевам дека граѓаните ќе препознаат во мене лик кој што знае и кој што може. Она што го спроведував со години на централно ниво, сега можам да го спроведам и на локално ниво. Излеземе со она што на вистина им треба на граѓаните. Изминатите месеци направивме сегашна лична карта на Скопје и на јавните комунални претпријатија, односно да идентификуваме кои се проблемите со кои што се соочува градот и со кои што се соочуваат јавните комунални претпријатија, односно со кои што се соочуваат граѓаните. Добро ги утврдивме недостатоците, се од секаков тип, да не зборуваме за капацитети, човечки, финансиски, секакви, и во самиот град, и во јавните комунални претпријатија. Не е само проблемот на нефункционалноста на јавните комунални претпријатија. Проблемот е и во нефункционалноста, а тоа се покажа и на Советот. Како и да сакаме да кажеме, 25 пати една одлука да не може да се донесе на Советот на град Скопје. Јас не знам дали постои друг таков пример во државата. Не само во овие 4 години, туку ако направиме генеза наназад. Мислам дека голем дел од вината е во Советот и обструкциите кои што ги правеше советничката група на ВМРО-ДПМНЕ.